Почитувани ни сограѓани, денес во нашиот град е циркусот на СДСМ предводен од Зоран Заев. Со себе носи комедијанти кои на прилепчени ќе им понудат што нови, што веќе видени трикови, карактеристични за СДСМ и нивниот вечен лидер Бранко Црвенковски. И во прилеп ништо не се сменило. Тука ќе го пречекаат бизнисмените Велески и Локвенец, старите кадри на СДСМ кои и се директно одговорни за катастрофалниот пораз на СДСМ во прилеп на последните локални избори и на многу изборни циклуси на нас. Денес со нови маски, Заев, Шикеринска, Локвенец и Велески, ќе ги убедуваат прилепчани дека се нови луѓе, со нови идеи, а всушност се старите кадри на СДСМ кои многу ветеле, а ништо не реализирале. Зарем очекуваат луѓето да му веруваат на човекот кој јаде живи луѓе? Човекот кој доколку дојде на власт, ќе брка се живо, од чистачка до министр. Човекот кој витка кичмата на секој предлог на Грција за омаловажување и негирање на македонскиот идентитет. Човекот кој што поради мега скандалот со отровни краставички, само пред неколку денови ги навредуваше и им се закануваше на земјоделците, а денес им ветува мет и млеко. Ете тоа е Зоран Заев. Ете тоа е новиот СДСМ. Но, не застанува се тука. С фамилијата Заев, начело со Зоран Заев, се познати бизнисмени кои најмногу од се грижат за својот профит. Па така, тендерите на Општина Струмица ги дава на фирми на своите роднини и се богати на грбот на граѓаните, а себе си се представува како нивни спасител. Какво лицемерие. Замислете само што Зоран Заев ќе прави доколку има повисока државна функција од денешна. Почитувани социјалдемократи, зарем во сите овие години на изборни порази не успеавте да научите каква порака ви праќаат граѓаните? Да се надминете, реформирате, дадете шанса на младите луѓе и нови идеи и конечно сватите дека политиката на имитација, бескрени лаги и манипулации веќе не поминуваат кај граѓаните. Народот бара чесни луѓе кои макотрпно ке работат во интерес на државата, бара политичарите да бидат луѓе со интегритет и визија, бара проекти кои се реални и бара дело, а не празни зборови. Почитувани сограѓани, ВМРО-ДПМНЕ и покрај деструктивните политики на опозицијата, макотрпно и чесно ќе продолжи со реформите. Ќе продолжи со реализирање на проектите и создавање на нови дела во интерес на граѓаните. Затоа што работата го краси човекот, го краси Прилеп и Македонија. Ви благодарам.